Имаме доста интересен викенд пред нас. Почнуваат неколку интересни фудбалски шампионати: холандски, португалски, германска втора лига, така да ќе биде јако. Имаме пет предлог типови. Еден за петок и по два за сабота и недела. Одиме од Бохум Херта. Гол, гол. Овој натпревар од првото коло на втората германска Бундеслига. Двете екипи имаат високи амбиции сезонава и двете екипи сакаат да стартуваат со победа. Ќе се игра отворен фудбал и затоа очекуваме голови на двете страни. Сент Труден Ломел, кец. Прво коло и во Белгија. Сент Труден минатата сезона беше едно од најголемите изненадувања. Нешто слично очекуваме и оваа година. Ќе биде во топ 5 сигурно. И ќе стартуваат со победа. АЗ Алкмар Ден Хак, кец. И во Холандија прво коло. АЗ Алкмар има, навидум, лесна задача. Веројатно нема да им биде толку лесно како што изгледа, меѓутоа би требало да стартуваат со победа. Спарта Ротердам Фејенорд. Двојка. Фејенорд газеше све во подготвителниот период и мислам дека ќе стартува со победа во холандскиот шампионат. Спарта сезонава ќе се бори за опстанок, а бодовите треба да ги бара против екипи од својот ранг. Кристијанстуд Молде, двојка. Ова е дуел од 17-тото коло во Норвешка. Значи, сезоната таму е во полнек. Кристијанстуд е претпоследен, а Молде е петти на табелата. Така да очекувам победа на гостите на овој меч. Ова се нашите пет предлог типови за овој викенд. Вашите предлози ги чекаме во коментар. Да видиме кој ќе фати повеќе. А ние со ново видео се гледаме следна недела. Ајде, чао!